Гости од Швајцарија, Германија и Шведска ќе бидат дел од седмата по ред Текстилијада во Штип. Манифестацијата ќе започне со откривање на уметничка инсталација. Во текот на истата ќе бидат одржани низа дебати, дијалози, ќе се доделат наградите од литературниот конкурс, на кој учествувале четириесетина основци и средношколци. Нема да изостане и работничкиот пикник со акцент на синдикалното организирање, на кој ќе се подели и весникот Текстилец. Утре започнуваме токму со пречекување на нашите гости од еден текстилен град наречен Борос, кој што е пандан на Штип. И можам да кажам дека утрешниот ден ќе им биде посветен повеќе на нив, колегата ќе ме надополни. Воедно ја отвараме Текстилијадата во петок во 10 часот кај Аргачот, во центарот на Штип, со уметничкото дело на тема Корени на традицијата, направено од скулпторот Андреј Миневски. Продолжуваме со интернационален форум кој што ќе го отвори меѓу другите и амбасадорката на Шведска во Македонија, каде што се предвидени, како што кажав, повеќе фактори од земјава и странство. Текстилијадата ќе вклучува и повеќе уметнички настани, меѓу кои ќе биде и откривањето на муралот кој ја отсликува текстилната работничка во минатото и иднината. Целта на ваквите настани е да се унапреди улогата на работниците и работничките во текстилната индустрија, но и да се подобрат условите преку споделување мислења и идеи на институции, работници и работодавачи, како и останати засегнати страни во овој сектор, а сето тоа преку добри примери од странство. Работничка која што ќе ни раскажи нејзината приказна, за среќа заврши позитивно, меѓутоа една, да не речам, од 100 или 1000, така што и таа ќе биде говорничка и ќе ја раскаже својата позитивна приказна за да ги охрабри останатите да се борат, бидејќи родово базираната дискриминација најчесто не ја препознаваат работничките, иако е толку многу присутна на пазарот на трудот. Ампева додава дека Текстилијадата ќе биде добар настан со цел да се презентира она што е направено во периодот помеѓу две текстилијади, но и да се мапира она на што понатаму треба да се работи. Седмата Текстилијада во Штип ќе се одржи од 5 до 7 октомври.